Секогаш сум посебно среќна кога имам можност нешто да измесам. Морам да ви кажам дека од кога ја купив машината за леп на горење, се поретко месам заради тоа што апсолутно ми стана мојот омилен апарат во мојот дом. Во неј се правам пиши, во неј се правам веќе тесто за пица, правам се, но секогаш кога сакам да си се почастам себе си со убави традиционални рецепти, да ја извадам целата енергија од себе, секогаш сакам да подготвам добро измесено тесто. Денешната емисија целосно ќе ја посветам на милиброд. Милибродот го правам по рецептот на мојата продуцентка Маја Бабич. Имам и свој рецепт, но во текот на консултациите ме убеди дека нејзиниот е најдобар на светот. Јас воопшто не се сомневам, бидејќи доаѓа од лоза на многу добри готвачи кои имаат исклучителни рецепти и ме учат цело време на одредени финти кои ги користам во текот на емисиите, а јас ќе додадам свој печат и нима да ја послушам. Ќе направам 3 типови на милиброд кои ќе ги наполнам различно од она што ми предложи. Еден милиброд ќе наполнам со мармалад, следниот ќе го наполнам со суво грозје и едниот ќе го направам од благи урми. Затоа што го правам прв пат, ќе употребам точни мерки. Знаете дека не сум баш по точните мерки, но овој пат ги запамтив, си ги запишав во мојата тетрадка и потребно ни е да потребиме килограм брашно, половина килограм млеко, 120 грама маргарин, 3 јајца, 1 свеж квасец, 250 грама шеќер и специфични зачини за милиброд. Ке загреам тенџере, затоа што сакам да го стопам маргаринот. Ќе го стопам маргаринот, а потоа во него ќе додадам ладно млеко, само заради тоа што сакам да имам млака топлина, за да можам лесно да го измесам тестото. Додека ми се стопли тенџерето, ќе го растворам квасецот. Секогаш проверувајте дали вашата квасна култура е добра, а тоа може да го проверите на следниот начин. Во една стаклена чаша ќе го раскршите свежиот квасец. Јас многу често знам да си ги уништам јадењата заради тоа што секогаш знам да го замрзнам свежиот квасец, а кога ќе се замрзне, може многу често да се случи да умре квасната култура, но од кога ги имам пакет МК, апсолутно, само за неколку производи доаѓаат на вашата врата, а за секој нарачки над 500 денари имате бесплатна достава. Сега редовно си порачувам свеж квасец, не морам да го замрзнувам. Ќе ставам една лажичка шеќер за да го активира квасецот. И ќе додадам малку стоплено млеко. Млекото го извадив од половината килограм кој го измерив претходно. Ќе му ставам една тацна одозгора, за да можам да му ја задржам топлината и полесно да нарасне и ќе го одложам на страна додека не се активира квасецот. За тоа време ќе го стопиме маргаринот на загреано тенџере, ниска температура. Ќе го стопиме маргаринот. За овој рецепт милибродот по совет на Маја употребувам исклучиво маргарин. Путерот, доколку го употребите, има млечна маст во себе. Верувам дека се употребува маргаринот затоа што ќе дозволи тестото многу повеќе да порасне, да ја имате она цврстина при загризот на кората на милибродот, а внатре да имате таа нежна, цунгиреста текстура на тестото. Тоа го прави маргаринот. Заради тоа што маргаринот не содржи млечна маст. Доколку употребите путер, ова ќе биде мојот совет за вас, доколку употребите путер, ставете малку помалку и наместо, за да го ароматизирате тестото, наместо маргаринот употребете слободно брилијантно чогледово масло. На тој начин ќе можете да ја приближите текстурата до она која би ја добила со маргарин, а ќе го имате вкусот на путерот. Но секогаш можете да гледате и автентично да го употребите рецептот на Маја. Додека чекам да ми се стопи маргаринот, во моето млеко, кое е на собна температура, ќе искршам 3 јајца. Ќе ги изматам за да се соединат. Секогаш кога месите, соединете ги сувите состојки со сувите, мокрите со мокрите, за да може да имате еднаква распределеност на сите состојки по целото тесто.
3 јајца и убаво изматете ги да се соединат. Исклучете го маргаринот, трнете го на страна. Ги изматив јајцата, ќе го префрлам маргаринот во млекото. Не го правете тоа обратно, бидејќи маргаринот е на висока температура, а внатре ставивме јајца, доколку го ставите во врелото масло отпуштено од маргаринот, може да ги свари јајцата, а количината која веќе имаме ладното млеко и ладните јајца, кога додавате малку по малку маргарин со постојано мешање, апсолутно нема да ја промените структурата на јајцата, а цело ќе го измешате, ќе измешате течноста и ќе направите совршено споени состојки за да може да го замесите тестото за милибродот. Го префрлам дополнително во овој сад заради тоа што има многу згоден дел каде што целата течност можете да ја префрлате во садот ми е од карез. Натре дополнително, бидејќи знаете дека имаме уште една состојка која ја стасувавме, тоа е квасецот. Дали гледате како стаса, значи квасецот е готов кога ќе испени на површината. За тоа да се случи му треба две работи. Му треба шеќер да го активира и да го нахрани и потребно му е топлината од млекото. Ќе ставам во течноста за малку да ја смешам со се. Затоа што сега знам дека квасецот дека е жива културата внатре и ќе ги ставам моите зачини за милиброд. Имам зачин мехлепи и советна маја какуле. Не сум ставала до сега, мехлепи користам и јас, но какуле не сум ставала, баш ме интересира која е таа димензија што ќе ја даде на тестото. И само благо промешајте. И ќе ја префрлам целата течност во садот за месење. И полека, и внимателно, и полека, со мојата мерица која и содржи точно една шолја, ќе земам од мојот килограм брашно со делот од садот кој доаѓа заедно со целиот сет садови, ќе го просејам брашното. Просејувањето на брашно кога правите нежни рецепти како милиброд, како виенска штрудла е многу важен сегмент заради тоа што на тој начин ќе спречите создавање на грудки, односно да биде сконцентрирано брашното повеќе, некаде помалку да навлезе течноста. Значи, не знам дали може да ја видите разликата на брашно кое доаѓа од кеса и просејано брашно. Еве тука гледате дека целата структура и текстура е мазна, тоа ќе направи да еднакво се распредели целото брашно со целата течност. А и покажува дека имате готвачки вештини. Сега благо ќе го промешам со лажица, затоа што сакам да ја соединам првата количина. Милиброд тестото е во суштина меко тесто. Не треба да има многу тврда структура, како например, не знам, некои од рамни лебови, чијабата. Додуша чијабатата е баш, мислев на фокача. Чијабатата е баш меко тесто кое се прави подолго. Треба да ви го направам во некој од следните емисии. Чијабатата, која јас ја правам, се прави 24 часа. И навистина ја обожаваме дома, таа се прави од кисело тесто. И е многу интересен начинот на подготовка, не знам дали можам тоа баш во една емисија да ви го покажам, заради тоа што буквално се станува сред ног, се вади садот каде што ја ставате чијабатата, таа се протегнува и се удира од садот. Многу интересен начин на подготовка на кисело тесто. И ќе продолжам со додавање на брашното. Уште неколку чашки.
уште еднаш ќе промешам. Веќе добива по цврста структура тестото. Може би се ракова да го правам, ама потоа ќе ми биде многу тежнат процесот да го просејувам брашното. Затоа користете лажица додека го споите тестото. И сам дека имам уште една тура, ќе оставам малку. Сам дека ставив половина чашка повеќе, за да ми биде на дофат кога ќе го размесувам тестото. И сега веќе морам да употребам рака. Чисти раце. Подигнете ги ракавите колку што можете, за да биде целиот процес чист и започнете со месење. Така што ќе го собирате целото брашно, ќе го лепите на зидот на тестото и внимателно и полека ќе му додавате количина брашно внатре во тестото. Знаете дека е веќе активиран глутенот, односно сите состојки веќе се споиле кога целото тесто, односно целата количина на тестото кое претходно беше залепено над зидовите на садот, веќе почнува да се одлепува и да станува дел од тоа големо тесто, но билибродот бара уште малку работа. Месете го 3 до 4 минути, 5 можеби, додека не добиете мазно, гумено, меко тесто. И веќе е соединето. Ќе ја набрашнам целата површина. И ќе продолжам со месење. Си додека убаво не се соедини и не добијам убаво гумено тесто. Дека не ве задиши, не е готово. Значи мора баш да ве задиши и тогаш знаете дека сте посветиле доволно внимание за да го замесите. И мислам дека е готово. И најважната состојка е удирањето од масата. Со удирањето од масата тестото буквално се шокира. Не знам како подобро да ви го објаснам тоа, односно се шокирам и целата таа глутенска решетка има тенденција да се развлече во конци. Многу е важно, по советот на Маја треба да го удрам 40 пати, јас ќе му простам и ќе го удрам 4-5 пати за да започне процесот на создавање на конци, а потоа ќе го стасувам од прилика час до час и половина, односно додека не ја зголеми својата димензија двојна. Ќе го покриjem со крпа и ќе го оставам да стасува. Тестото стаса. Се подигна, погледнете колку е убаво стасано и од оваа количина можеме да направиме 3 мили брода. За тоа да го направам, еднаш само благо ќе го размесам, односно ќе го формирам во една долгнавеста векна, за да можам да исечам 3 еднакви делови, а тоа го правам само заради тоа што сакам во исто време да ги печам, а тоа подразбира дека мора да биде приближно иста димензија. Ќе го поделам на 3 делови. Двете ќе ги ставам на страна да ме причекаат. И ќе почнам со правење на плетенкице. Малку само благо размесете, за да ви биде полесно при
сукањето и направете повторно една долгнавеста векна, затоа што ви се потребни 3 дела за да направите плетенка. Расукајте ја едната кора, долгнавесто, затоа што сакам да ја примачкам со малку джем. Ќе направам како мини ролатче. Ете така. Тестото е гумено. Тоа е заради тоа што ставивме многу убави состојки внатре. Ете така. Имам джемот кајси и ќе ставам на средина. Ставете помалку, немој да ставите многу, заради тоа што джемот може да го разлигави тестото и целиот труд да ви падне во вода. И го замотам во едно мини ролатче. Ќе го ставам на страна да ме почека. Ќе го направам втората нишка од плетенката. Милибродот е, мислам дека и уште поубав кога стои. Значи денеска да го направите, па утре, задутре, барем мене, од кога ќе остои, некако го има тоа кисело тесто и подобар е, поубав станува кога е одстојан. Апсолутно може да го подготвите од напред. Милибродот кај нас е традиционално празничен рецепт, барем така се конзумирал кај нас и на крајот направете плетенка. Составете ги трите нишки, малку свртете и притиснете за тие да се состават и полека направете една убава плетенка со тоа што делот кој го замотавте ќе дојде од долната страна и на крајот повторно ставам една тепсија која ќе ја обложам со хартија за печење за да не ми се залепи милибродот и ќе продолжам со останатите парчиња кои ќе ги направам на исти начин, но ќе ги наполнам со друго полнење. Истото векна, 3 еднакви делови, 2 ве чекаат да стигнат на ред и извлечете по правоаголна векна, малку расукајте ја, следно ќе ставам урми. По средината, тие ќе бидат баш еден многу интересен додаток. Ги обожавам урмите, навистина обожавам урми. Замоткајте ги. Или можете, ако сакате, баба ми ги прави, ги додава директно во тестото. Кога ќе ги ставите директно во тестото, тие знаат додека стасува тестото, да ја искористат влажноста на самото тесто и да се отпуштат, да станат уште помеки, повкусни. Колку декоративно изгледат. Направете подарок од милиброд. Спакувајте го во кеса. Пакет МК, каде што имате слоган "Ништо убаво внатре". Сите производи денеска ни се доставени од Пакет МК. Кога ќе влезете на нивната веб страна, имате дел каде што пишува Шпајс. Внатре можете да ги најдете сите суви овошја, сето она што може да се најде во сечи Шпајс. И последната. Ќе ги подистегнам заради тоа што додека работам ми се собира, тестото дополнително стасува. Ете така.
Значи, 3 нишки, една до друга. Малку свртате навнатре за да не ви се и притиснете за да не ви се отвори милибродот и само сплетете плетенка. Кога бев дете, бев позната по тоа што на другарките им правев најразлични плетенки. Многу сакам плетенки. Мислам, сега не ги носам, но порано ги правев. Знам да правам натрешна плетенка, грчка плетенка, рибина коска и многу често знам да си играм со тестото, правејќи најразлични плетенки. Денеска е класична со 3 нишки. И последната, затоа што сакам да има малецки како украсчиња во тестото, ќе ги размесам внатре, како што го правеше тоа баба ми. И тоа баш во верзијата која она би ја направила со суво грозје, некои ќе дзирнат, ќе се запечат, ќе се испусти шекерот кој го има во грозјето. И само ќе ги истанчам. Ете така. Едната нишка. Втората. Ќе навлезат внатре од печењето, од паријата која ставивме, од течностите за милибродот ќе се отпуштат, ќе додадат дополнителна благост. Кога го правам празен, најчесто сакам да го посипам со шеќеров прав и цимет. Многу го сакам со шеќеров прав, цимет. Дополнително ми е така зимски, некако милибродот баш ми е зимски, не знам дали е тоа така или само јас имам некоја фиксација, ама баш ми е зимски, можеби заради тоа што најчесто се прави за празници, а зимата ме асоцира на празниците. И последната нишка. И сплетете ја последната плетенка. На крај убаво формирајте. Нема емисија без витаминка. Апсолутно. На крајот, затоа што сакам убава коричка која ќе остане да пркоси на топлината, ќе ставам само многу малку по површината, се намасти, убаво да подгори. И ќе ставам одозгоре секако хартија за печење, која ќе ми овозможи да остане курата подолго, да не изгори и да изгледа убаво. Замислете да уништиме ваква креација. Додадете сусам. Можеби пред печењето ќе додадам. Брилијантот убаво ќе ми го залепи, доколку е суво тестото нема да го направите тоа, така да секогаш имате брилијант при рака. И ќе го доукрасам со малку сусам. Изгледа волшебно. Оди во рерна на температура од 200 степени, 30 до можеби 35 минути. Кога е оваа дебелина, ќе видите дека е готов. Кога прво ќе замириса, милибродот замирисува кога е готов, а готов е кога комплетно ќе ја зголеми дупло буквално својата димензија. Ќе видите дека одозгоре е потемнет, ќе боцнете со чепкалка и на чепкалката нема да остане ништо. Меѓутоа придржувајте се на упатството да биде околу 30 на минути, меѓутоа цело време имајте го на око додека тоа го правите. Секогаш во загрејана рерна. Ќе ја ставам. Овој пат рерната на горење ми ја понуди опцијата да искористам вентилатор. Има многу симпатична опција за правење на тесто, а јас ќе земам еден лист хартија за печење и уште пред да ја затворам рерната, ќе го покријам милибродот.
милибродот е веќе готов. Може би малку го подгорев, заради тоа што сакам да го има тој запечен вкус од озгора, а некој сум ги ресто тесто внатре. Целата кујна мириса на зачините кои ги употребив внатре. А ќе му дадам малку време да одмори, ќе го покријам со крпа. Еден од нив ќе се обидам да израдувам некој близок. Многу пати сум ви кажала дека многу ги сакам кесите на пакет МК, бидејќи имаат многу убав слоган, нешто убаво внатре. Тоа ме инспирира секогаш да ги користам доколку сакам некого да израдувам. Дополнително направени се од хартија, ќе помогнат милибродот внатре да се здуши поубаво, ќе го ставам врел. Остатокот ќе го оставам да се одмори додека го исконзумираме и тоа е се за денес. Се надевам дека ви се допадна мојот избор и ќе ве инспирирам да направите традиционален убав милиброд, а внатре ќе го наполните со сите прекрасноти кои вас ви се допаѓаат. Ние се гледаме веќе во следните емисии, каде ви подготвувам нови идеи, нови рецепти кои ги вежбам, а моите деца се радуваат на моето вежбање преку цела недела. Се гледаме наскоро.